безбедноста во регионот. На оваа тема ќе разговараме со професор доктор Цане Мојановски. Велиме добро утро за вас, професоре. Двата наслова за денешниот разговор се каква е состојбата во рамките на така наречениот Западен Балкан и изјавата на италијанската премиерка Джорджа Мелони дека Западен Балкан не смее долго да остане надвор од Европската Унија. Ќе почнеме со она што е најблиско до нас, а тоа е состојбата на Косово. Благодарам за поканата. На сите гледачи на првата програма на Македонската телевизија да им посакаме добро утро и убав ден. С темата која отвараме сериозна, но нашите гледачи од вас и од другите информативни медиуми или од медиумите воопшто се во тек дека на Балканот или така наречениот Западен Балкан, како политички не дефинираат во Европската Унија или во политичката комуникација, е простор на кој што од безбедносните процеси се одвиваат со определена динамика, со очекувани обиди таа состојба да предизвика значаен медиумски и друг политички интерес и создавање на одделни или отварање на одделни прашања како такви, но во основа станува збор за релативно вообичаена состојба, особено по конфликт, по агресијата на Украина минатата година, кога еден значителен дел од безбедносно интересните или безбедносно загрозувачките структури и елементи покажуваат позначителен интерес да укажат дека се уште се тука. Исто така, подрачјето на Западниот Балкан е подрачје во кое што и во 21. век на Мегдан се воочуваат разликите кои постојат во стратешките и други интереси на европските, ако сакате и на другите пошироко гледано безбедносни, односно сили, во кои тие интереси во последните 200 години или последните скоро 200 години повеќе или помалку се прекршуваат на подрачјето на Западниот Балкан, особено на подрачјето на Македонија и после 91 година можеме да зборуваме на подрачјето на Република Македонија. Тие процеси во кои се препознаваат интересите на стратешките носители на развојот на Европа, можеме да ги препознаеме во мноштвото политики кои се поддржуваат или настануваат во одделните балкански земји. Почнувајќи да речеме од Босна и Херцеговина, која од 1878 година до почетокот на Првата светска војна се наоѓаше во рамките на Австро-Унгарската империја. Потоа, наблюдувајќи ја Македонија, кој со првата, особено со втората Балканска војна и по Првата светска војна, територијално, етнички и така натаму е поделена на трите тогашни соседи, иако одделни територии во помал обем се наоѓаат и на во другите, кај другите соседи, станува збор, значи, за простор во кој што минатото или минатите интереси, искуства и така натаму добиваат некои нови епигони, нови облици и така натаму. Но во секој случај на Западниот Балкан се случуваат и други процеси, на пример процесот Отворен Балкан, кој е една формула која треба да му создаде на дел од балканските земји да укажат дека тие се културно блиски, дека се територијално поврзани и дека економски се значајно е да се интегрирани, односно да постојат повисоки облици на економска соработка. И од тој аспект, наблюдувајќи Западниот Балкан или денешниот Отворен Балкан, е всушност еден простор во кој што на економски план се остварува определена економска унија, на административен план исто така постои определена унија. Ние можеме со лична карта да патуваме скоро во сите балкански земји, што исто така укажува дека еден добар дел од правата кои што ги држат суверените држави во однос на границите, преминувањето и така натаму, добиваат определени европски димензии, односно се европеизираат. Да резимираме, нека Западниот Балкан по многу не се разликува од она што беше Западен Балкан во почетокот на 2022 година, дека одделни процеси добиваат на
интензитет и предизвикуваат емоции и вршат прегрупирање на одредени политички сили, така се добива впечаток дека нешто специјално се случува. Но секогаш треба да имаме предвид дека таквите случувања се во функција на одделни политички процеси, особено најавени избори, потребата од афирмирање на одредени политички субјекти или обидот на европските доминантни политички сили или земји да создадат предпоставки да се затворат отворените прашања, како што е прашањето со Косово. Прашањето со Косово е едно од сериозните прашања, кое е невралгична точка на Западниот Балкан, која се става во контекстот на така наречената хибридна облици на хибридни војни кои се водат особено по агресијата на Украина и дека тоа подрачје е трусно и од тој аспект е загриженоста на европските партнери и на ако сакате и на италијанската премиерка во врска со потребата од интегрирањето на Западниот Балкан во Европа. Ние 30 и кусур години ја слушаме таа шлагер. Па добро, каде сме ние? Ако треба да се интегрираме во Европа, каде сме? Каде ние сме на периферијата на Европа, ние сме длабока периферија на Европа, не само ние Македонија, него целиот скоро Западен Балкан, од проста причина што на тој Западен Балкан на Мегдан е формулата која можете да кому ја препишуваат на Черчил или на британското искуство, дека во светот нема вечни пријатели и вечни непријатели, има само интерес. Ние можеме да видиме дека тие интереси, кои беа карактеристични за крајот на 19-ти, од почетокот на 20-тиот век, ако сакате во определене извидоменета овај ситуација се повторија во Втората светска војна, особено со Поздамската и другите мировни средби кои што ги има носителите на антифашистичкиот отпор. По 89-та година и паѓањето на Берлинскиот зид настана определено редефинирање на тие. Па да, не сме од секогаш периферија. Добар период, 50-те на 60-те на години, бевме и значена сила во... Апсолутно, ние... Во светски рам? Ние, не само што бевме, ние, како Македонија, до 89-та година бевме средно развиена, средно индустријски развиена земја. Сега не сме ни аграрна земја, затоа што сите капацитети кои што ние ги имавме од делот на индустријата, под различни, речеме, облици или притисоци на јавноста, се едноставно згаснати. Да речеме, Дохис, железарата во Велес, фабриката за производство на вештачки ѓубрева, исто така од Велес, фабриката за производство на акумулатори и други железара и други капацитети кои што беа носители на индустријскиот развој. Едноставно, како резултанта на прифатениот модел на приватизација и како резултанта на проценките на меѓународни и други институции, тие едноставно згасна од подрачјето. Значи, се создаде предпоставка да се развиваат лесната индустрија и земјоделието. Но можете да забележите дека ние во изминативе 30-ти на години, особено во земјоделието, освен... Увезуваме домати од Турција. Освен државната најпросто политика на субвенционирање, која е нејасна како политика и така натаму, и владе, ни речем, се применува 20-ти на години, ние немаме некој исчекор во однос на подобрувањето на снабдувањето. И од тој аспект, наблюдувано, економски наблюдувано, отворениот Балкан е всушност реалната шанс во кој што се проширува пазарот и можноста Македонија да ги развие своите производствени капацитети и да му понуди да понуди соработка. Затоа што нема безбедностен развој или безбедностна овај сигурност или немате добра безбедностна состојба ако немате добар економски развој. Затоа што само задоволни луѓе и исполнети луѓе можат да ја бранат и да ја чуваат слободата и можат да се залагаат да ги остваруваат своите интереси. Затоа е особено важно во градењето на проценките за безбедностните состојби. Не само да обрнуваме внимание колку чизми, колку пушки, колку тенкови и друго име, туку каква е економската состојба. Затоа што мотивираните луѓе често пати се врзани за тоа дали можат и колку можат да си дозволат да, себе си. Заштитата она што е нивно на крајот на денот. Во крајна линија секој од нас убавиот живот, да го сочуваат. Да. Го споменавте Косово. Косово е болната точка на Балканот. Косово е болната точка на Европа. Србија нормално не го признава Косово како посебна држава. И до кога ќе трае и ќе тлее овој момент? Има ли шанса
конечно Косово да биде признаено од сите, да се смири таму ситуацијата, или тоа ќе остане трн во ногата на нашиот северен сосед? Тешко е во проценката на актуелни прашања, посебно во проценката на прашања кои се поврзани со политички системи, со однос на сили, со контекстни интереси на европските и на балканските и на други регионални структури, во да дадете по-близка изјава во која ќе кажете дека очекувате тоа прашање да се реши за определен временски период, за кој што ние најчесто го терминираме со определени временски одсечки. Несомнено, последните изјави и последните политички акции на представниците на Европската Унија укажуваат дека на тој план има определени предвижувања и дека во меѓувреме веројатно ќе се најдат некои од модалитетите во кои ќе го пасивизираат или пацифизираат тој процес и дека тој процес се води кон решение. Несомнено е дека тоа прашање за дефинирањето на националните граници, за омеѓувањето на самостојните држави на Балканот е процес кој завршува со Косово и дека тој процес повеќе или помалку остава определени траги во однос на начинот на интерпретацијата или примената на меѓународното право. И повторно доаѓа на преден план гледиштето дека во политиката, сепак во крајна инстанца е силата таа која што изразена не само како воена, току како економска, како друга моќ, е амалгамот кој што ги придвижува односите. Положбата на Република Србија во однос на украинската војна и нејзиното недефинирање, неизразување јасен политички став во услови кога таа се наоѓа во најголем дел обкружена со земји од НАТО алијансата и така натаму. Отвореното прашање со Косово исто така често, најчесто во анализите се става во контекстот на последиците од украинската војна и особено од хибридните облици на војување кои што се присутни на европскиот простор, за кои што Македонија има еден значителен број на примери со кои што може да укаже дека таа е предмет на таков напад. Се работи за територијални претензии, за етнички претензии или за економски? Последните информации од Северо што доаѓаат велат дека тоа го знаевме, нели, како спекулации се појавија уште одамна, дека таму постојат на Косово некои наоѓалишта на разни руди, дека се работи за богатство и дека практично тоа е економска војна, воопшто не е етничка или територијална. Секоја војна во крајна инстанца, кога сите фоскули ќе ги исфрлите, во крајна инстанца економски интерес. Секое прераспределување на сферите на интереси и на влијанија и поддршките кои што ги добивате од значајните политички субјекти во Европа. Во крајна линија се економски интереси. Вие погледнете ги сите приказни кои што се случија во последниве 7-8 години околу Македонија, околу притисокот таа да изврши реименување или преименување на својата регистрација во Обединетите нации, промената на уставот. Потоа склучувањето на договорот со соседна Бугарија и обидите на дел од бугарските влади да најдат излезни решенија, повеќе или помалку се врзани за определени конкретни интереси на бизнес и други структури од тие земји на подрачјето на Македонија. Видете ги распределбате на тие интереси, ќе сватите дека ни една војна, без разлика дали таа се води на економски план, на информативен, како хибридна, дали таа се води на бојно поле и така натаму. Во крајна линија таа ги подразбира економските интереси. Во тој контекст можете да го наблюдувате, например, да го наблюдувате процесот на денационализацијата на подрачјето на Балканите, посебно на подрачјето на Македонија, и да видите зашто делот крупните капитални инвестиции или капитални објекти кои што ги имаше Македонија, едноставно се приватизира на таков начин да не представуваат особено значајни економски субјекти или определени од нив пропадна. Веројатно тоа кога ќе го наблюдувате во европски контекст или во поширок балкански контекст или некој средноевропски контекст, ќе видите дека таму станува збор за интереси и дека тие интереси честопати се
во јавноста се афирмираат или воопшто се соопштуваат како политички потреби и барање. И во тој контекст имам впечаток дека на Европската Унија и одговара Западен Балкан во оваа ситуација во која што е. Затоа што тоа е подрачје во кое што според нивните оценки има висока корупција, а вие можете да погледнете во историјата на европските земји, па ќе видите дека еден дел од тие земји не можат многу да се пофалат со тоа дека не биле во определени временски периоди. Најобично светско или европско првенство, ќе кажеме во наводници од спортот, па не може без корупција да помине. Така, значи тоа е подрачје. Второ, на ова подрачје има еден значителен број на минерални и други суровини кои што во другите европски или на друго место се во значителна мера исцрпени и тие подрачја сега се предмет на интерес. Во тој контекст можете да воочите дека еден дел од интересите, силниот притисок, например, на соседна Србија, се врши заради тоа што таа има еден значителен број од минерални суровини кои што се особено значени за новите технолошки решенија, кои што се масовни или кои што во одреден временски период ќе постанат масовни. Конкретно литиумот. Да, во тој контекст може да се наблюдува и косовскиот проблем, особено косовскиот басен, кој што по многу проценки располага со такви материјали, со такви минерални и други добра кој што. Во крајна линија и војната, ако ја наблюдувате инвазијата на Русија која изврши врз Украина, во подтекстот можете да погледнете дека станува збор за еден значителен, покрај другите прашања, за еден значителен број на зони во кои што се располага со богатства кои што ќе се значени за развојот на таа земја. Ресурси. Е, сега, прашањето за Косово, дали може да го повлече и прашањето за Република Српска, која што тлее тука е веднаш во соседството, меѓутоа, ако Србија конечно го загуби Косово, сега не знам колку е тоа реално и колку се свесни дека тоа се случува, дека тоа е процес кој што е веќе кон крајот. Дали може би потоа ќе се отвори прашањето за Република Српска? Тоа прашање е исто хипотетичко. Најчесто балканските држави и земји се формирани како резултанта на балансот, на односот на силите. Да речеме, пред Првата светска војна за односот меѓу Франција, Британија и Русија. Во меѓувреме, како резултанта на незадоволството, собствената положба на Германија настануваат Првата и Втората светска војна. За распределбата на одделни колонијални и други интереси кои што ги има овие земји и така натаму. И дека на Балканот, по повлекувањето на Отоманската империја, дека дел од тие интереси кои овие европски сили најчесто ги модерираа преку притисокот на Отоманската империја, им се понудија како решение после Првата светска војна, како поширока заедница, кралство СХС, во кое што тие имаат повеќе или помалку интереси, но и дел од нив има и интереси од постоењето на ситни држави кои се многу полесни за влијанија и многу подобро, да речеме, се остваруваат собствените интереси. Ние во попадот на Берлинскиот зид го живееме тој дел од историјата во кој што на Балканот се наоѓаат еден број на мали држави кои се економски немоќни, кои како резултанта на таа немоќ често пати се предмет на притисоци, ако сакате, и на поведение кои што апсолутно се несвојствени за суверените држави, особено за големите држави. Вие не можете на Франција да ја кажете дали некој ваш граѓанин кој во Франција доживеал определено насилство, како да се однесува и да организирате на постапки кои што често пати ве збунуваат за што станува збор. Но во секој случај станува збор, значи, за една практика кога јас студирав на универзитетот во Белград, тоа се нарекуваше империјален концепт на развојот на Европа и европските земји, дека тој империјален концепт повеќе или помалку екзистира, особено во последните 30-тини години во однос кон прашањата кои Македонија ги има отворено како отворени прашања со соседите. Македонија, можеме ли да бидеме мирни? Дали кај нас може да се префрли делот она што се случува во соседството? Ние немаме причина да бидеме премногу загрижени. Од проста причина што безбедноста на Македонија со влегувањето во НАТО алијансата е гарантирана од еден голем систем.
Второ, ние како земја немаме воена формација која би спреставувала реална закана на некоја од силите кои можеме да им бидеме предмет на загрозување. Трето, Македонија не треба и премногу да е опуштена во однос на тоа прашање од проста причина што македонското општество е поделено општество. Таа поделеност можете да ја препознаете по етничка, по религиска, по партиска, ако сакате и по регионална линија во која што тие конфликти, особено да речеме некои чувствителните конфликти кои имаат етничка димензија или верска димензија, можат да представуваат каписла која во значителна мера ќе ги зголеми емоциите, ќе предизвика непотребна непријатност, а може и да предизвика и определени движења кои повеќе или помалку можат да зборуваат дека ја нарушуваат безбедност. Од аспект на тоа дека во Македонија може да избија конфликт од било какви размери, сум на гледиштето дека тие можности се минимални, дека силите кои што објективно можат да предизвикаат таков стрес се недоволно организирани и доволно контролирани, или како сакате, од системот. Не само нашиот систем, туку и НАТО системот, кој што нема интерес на подрачјето на членките да се јавуваат конфликти кои повеќе или помалку ќе добиваат карактер на натрешен судир.